Апостолот на љубовта Јован на светот му напиша нова историја. Историја не на страсти и на смрт, но на вистински живот, велејки: Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден син, да секој што верува во него да не погине, но да има живот вечен. Бог од љубов кон нас, луѓето, се воплоти и дојде на земјата. Од љубов претрпи понижување, распетие и срамна смрт, за да ни го отвори патот кон нашата небесна татковина, царството на вечната радост. Евангелските читања на Велики петок го издигнуваат нашиот ум во свештено созрцание, да ги гледаме страшните искупителни дела на Синот Божји, кои како да ни се случуваат пред нашите очи. Божествената благодат му шепоти на секое христијанско срце, дека ова не се настани од минатото, туку живо и вечно движечко дело за спасение на секоја човечка душа. Она што овде се пее, не воведува во драмата на страсната седмица, но не како гледачи, туку како учесници во божествените настани што го променија светот. Спасение си извршил среде земјата, Христе Боже. Си ги расширил на крстот Твоите пречисти раце, собирајќи ги сите народи кои викаат: Господи, слава Ти. Трепери сето создание, гледајќи го својот Создател распнат. Занемено е пред тајната на љубовта Божја, пројавена низ оваа негова најголема и доброволна искупителна жртва. Страшно е да се гледа Творецот на небото и земјата како виси на крст, сонцето помрачено, а денот пак во ноќ претворен. Стоиме и ние во свештен молк пред несватливото смирение на Христа Богочовекот, кое Он до крај го исполнува, прифаќајќи смрт, и тоа смрт на крст. Во недоумица и ние со Ариматеецот извикуваме, ги величаме страдањата Твои, го песнословиме и погребението Твое. Вели Пресветата Мајка, мојата сладка светлина, надежта и животот мој благ, мојот Бог изгасна на крстот, а гори утробата моја. Сладко моје чедо, сладка моја пролет, каде заиде Твојата убавина?
krstot božestveното тело и го полагаат на чиста плаштаница. Мајката со солзи ги измива раните од кои на светот му истече простување. А мироносиците го помазуваат со скапоцени мириси. Ангелските чинови пак, исплашени од преславното дело, започнуваат песна и ја подигаат кон славословие и плач сета природа. И ние луѓето, што се измиривме со небото и земјата преку овој подвиг на Искупителот, опфатени од чудна таговна радост, се придружуваме на нивното пеење, еднодушно извикувајќи: народите сите, погребението ти Христе, со песни го пеат. Како ли носен на раце свештенички, Христос во гроб се полага. Но зрачи неговиот заспан, спокоен лик, кој како да вели: ќе воскреснам и од овој мрачен гроб на сите живот ќе им источам. I'm the President of the Macedonian Orthodox Community of Newcastle and Districts. And today was a very special day where all of our community has gathered to celebrate a traditional Macedonian Orthodox Easter and all the customs that go along with it. It goes over 5 days,
commencing yesterday and today, and then we'll go on for tomorrow with services. And it brings our community together. It brings the elders, the middle generation, and also the younger generation. So we're very grateful that we've got a very loving community who attend our parish here at School Street, Broadmeadow. So our Sveta Bogorodica, St Mary's, is the name of our parish, and we're a 10,000 strong community. So this has been going on for the last 50 years, which we would like to continue on for the next 50.